Ние одржавме повеќе онлајн средби на кои што разговаравме за начини на кои што може да ја подобриме околината за младите. И при тоа дојдовме до решение за подобрување на токму ова игралиште во паркот Франкофонија. И при тоа добивме поддршка и од самиот градоначалник и денеска сме тука за да го видиме игралиштето и да се забавуваме. Јас сум многу среќен дека дојдовме до идеја да го реновираме ова старо игралиште, каде што децата може да си играат, да уживаат. Ја играв фудбал, трчавме, зборевме, се смеевме. Денеска си поминав одлично и можам да кажам дека денеска ми е еден од најзабавните денови во мојот живот. Со задоволство можам да истакнам дека ова е вистински доказ за заедничка соработка меѓу општината и младите во центар. Очекуваме тие да бидат наши партнери и активни предлагачи на проекти кои во иднина ќе го подобрат секојдневието на центарци. Нашите најважни три приоритети ни се уредување на спортските игралишта во општина Центар, разбување на постоечките паркови и поставување на метални столбови на тротоари. Па ние го одбравме младинскиот приоритет уредувањето на паркови, поточно паркот на Франкофонијата, каде што нешто додадовме, нешто изменивме, за да имаме една почиста околина. Малиот терен за фудбал кој е сместен во паркот на Франкофонијата, потребно му е обнова, односно потребно е да се замени вештачката трева. Столбовите кои се поставени покрај улиците и тротоарите секојдневно спасуваат и заштитуваат многу живот. Сите предлози и приоритети се искрено одлични. Заедно можеме скоро сите да ги реализираме. Повеќе ќе се сконцентрираме на самиот парк, кој што е под ингеренција на општина Центар, и во истиот да ставиме клупи, урбана опрема и заедно го реконструираме тоа игралиште. Ве поттикнувам да продолжите со ова темпо, да и понатаму давате добри предлози, да мапираме одредени проблеми и да заедно ги решаваме истите. Искрено ми е од голема важност и вашето мислење. Јас придонесов идеја за да се обнови старото игралиште. Јас придонесов за почиста и позелена и поздрава еколошка средина. Преку забава и дружба придонесов обновување на фудбалското игралиште за подобрување на рекреативниот спорт на младите.